Еден од најлековитите напитоци е маджунот, кој се прави од грозје и служи како лек за многу болести. Произведувачите од неготино го продаваат на пазарот во Кочани и вела дека може да се користи за возрастни и деца. Потребни се 12 часа вриење за добар и квалитетен маджун, работа има, а рецептот е стар со години. Го правеле генерации и генерации предходна, а се произведува и нуди и денеска. Тоа е лек кој помага при настинки инфекции на дишните патишта, нарушена функција на хепарот поради жолтица или алкохолизам, при психички пореметувања и прекумерна тежина. Тоа е 100% природен производ кој може да се користи како замена за шеќер. Богат е со витамини, минерали, танини и енергетски субстанци. Се добива со варење на гроздовиот сок, исцеден од меленото грозје. Маджунот се прави од грозје, од шира по право, од грозјето, од сокот од грозјето, и се врие цела ден. И така да маджунот е многу лековит за мали деца, за бронхит, за потенции и така. Маджунот е едно од најлековитите билки. Некаден околу 12 часа треба да се прави. Да се врие. Да, се става на огин, се врие околу 12 часа. Да. Колку е постар, толку е полековит, велат оние кои произведуваат маджун. На пазарот во Кочани голем дел од купувачите веќе ги знаат придобивките од овој сируп, го купуваат и конзумираат истиот. И покрај напорната работа се нуди поевтина цена од 400 денари за 1 литар. Тие што знаат го купуваат, тие што знаат што е, го купуваат. Која е цената? Цената е ефтин, 400 денари литар. Маджунот представува 100% природен производ без додаток на шеќер, адитиви и конзерванси. Може да се користи во секојдневната исхрана за засладување на чај, млеко, мусли или пак како прелив на торти, сладоледи и колачи. Сова не само што се подобрува вкусот на омилените пијалоци и јадења, туку се прави вистински чекор кон подобрување на психофизичкото здравје.